Зимата доаѓа на големо. Не само температурите што се во минус, туку и граѓаните исто така. Струја може и да нема. Маслото за јадење изгор, јајцата не ги замрзна, кесите не ги надува. Со цени 15 денари парче, еј. Ама ништо страшно за вас, еј. Па тие парче не прават 30 години, та сега што ги дуваат кесињат. Хајде бре, ништо страшно, ке помине како на кутре. Да го издржим уште само ова. Првите 50 до 100 години се тешки. После, после полесно. И некако си мислам, никако не ја предвидува енергетската криза. Ама тоа е ризик на нивната професија, видете. Грешките на докторите лежат на гробишта, додека грешките на учителите и професорите лежат во парламент. Па се жалат после и учителите и професорите дека им била мала платата. Па мала ки име кога им ја одредуваат оние на кои на времето тие едва двојки им одредиле. Само поради една причина ме чуди што прават толку многу грешки мајката. Та нели минатиот пат рековме дека кој не работи тој не прави грешки. Ама ете, можно е кај нас во Македонија и така може да се прават грешки без работа. А за струја? Абе, ич, јас не се секирам без струја. Како можеле нашите предци, така ќе можем и ние. Ха, па уште и наталитетот ќе се зголеми. Опа, нема струја, темнина и ајт во кревет. Па после крцка креветот. Па ке крцка? Не, оти е стар, од друго крцка, знаете. Без струја. Без струја, демек, не се може. Лабе, ајде, без вода и храна се може, па не без струја или пак нешто друго. Без вода, знаете, можете 2 до 3 дена. Без храна можеш 1 месец. А без мозок, можеш цел живот. И така, слабо некако учиме, ама полека ќе научиме. Полека, полека. Единствено страшно е што секогаш мора да учиме од собствените грешки. А секој човек велат, нели, учи додека е жив. Најчесто од туѓи грешки. Само македонецот не. Македонецот знае се од раѓање. Точка. И таква е политиката. Мора да се прават компромиси. Компромисот е едни да имаат многу, а други да немаат ич. Политика, братче, тоа ти е. Па вели, што е тоа политика? Сега ќе ти објаснам што е. Ај стани ти од потеља. Еве станав и сега што да правам? Па сега јас ќе седнам, а ти ќе стоиш. Ете, тоа ти е политика, братче. И тоа ќе се случи многу скоро. Да, ние сме таа генерација што мораше се да помине и ништо да не научи. Ама затоа пак многу сме воспитани. Но, ептен, врвно домашно воспитание. Ние сме последната генерација која е била послушна кон родителите, но и прва генерација која е послушна кон децата.